Зошто не сака да го земат возилото првично? Зошто? Епа, веројатно полициско возило, ово, она, и сега, знаете, кога има полицаец во пајакот, ние слушаме полицаецот што ќе каже. Аха, така, а бидејќи имаше полицаец, значи тоа е заради полицаецот. Да, веројатно му рекле: „Почекај, сами ќе го кренат“ или тоа е. Кога е полицаец, ние слушаме што ќе каже полицаецот. Така. Ние сме само во служба на полицаецот. Аха. Значи тој ја има највисоката власт тогаш во возилото. Да. А кога нема полицаец? Кога нема полицаец, тогаш, да речеме, нема платено СМС и ова, тогаш нашите по повик кажуваме: „Одете тамо“ и дигаат. Без разлика за чиво возило. Би биле што е работава, како, зошто. Меѓутоа, кога има полицаец, он има предимство и он може да каже: „Вози пајакот, тамо одиме, ова дигаме“, он кажува, он што ќе каже, тоа е. Така. На долга 4 сати кафана е.